Добро вечер. Започнуваме со уште едно најново издание на Урбаните вести. Во продолжение погледнете што подготвивме за вас денеска. За да се зголеми екологијата, да се исклучи јагленот од производството на електричната енергија. Представниците на МВР ги советуваа постарите лица од општина Илинден како да се заштитат од кражби. Универзална сала ќе се вика Тоше Проески. 12 споменици од мостот Око седи во оградби без одобрение од општина Центар. Катастар си ја призна грешката, поради која се поништи продажбата на земјиштето кај Веро. Градоначалникот на општина Центар Андреј Жерновски денеска ги презентираше резултатите од работата на комисијата за состојбата со скулптурите на мостот Око. Според овие резултати на мостот Око има 12 нелегално поставени споменици без одобрение од општина Центар. Повеќе за ова од Томислав Атанасовски. 12 споменици кои се наоѓаат на мостот Око во општина Центар се поставени без одобрение од општина Центар. Спомениците на цар Душан, Аминта III, крал Каран, крал Архелај I, крал Александар I Филхелен, генерал Парменион, Пајонска свештеничка, цар Гаврило Радомир, цар Иван Владислав, владетел Добромир Хрс и владетел Јован Углеша се спомениците за кои комисијата што ја формираше градоначалникот на општина Центар Андреј Жерновски утврдила дека се поставени илегално, без одобрение од општината. Спомениците поставени на мостот Око предизвика низа реакции во јавноста, особено оној на цар Душан. Денеска општина Центар излезе со повеќе детали за фактичката состојба со спомениците на мостот Око. Општина Центар всушност претходно бил само еден нем спроведувач на сите одлуки што доаѓале од страна на владата на Република Македонија, во овој случај од страна на Министерката за култура. Таа и никој друг, ќе видите во документите, одлучувала кој ќе биде изборот на вајарите, што е многу битно. Понатаму одлучувала со нејзин допис кои ќе бидат лицата кои треба да членуваат во комисиите во работните групи и се разбира можне битното, таа одлучувала кои ќе бидат ликовите од историјата, како што се наведува, кои ќе бидат поставени на мостот на кој што денеска се наоѓаме. Спроведувањето на договорот го следели и го верификувале лица кои не се потенцирано вработени во општина Центар, со што излегува дека оние што били избрани на трудовите, на конкурсите се извинам, односно самите автори си се контролирале самите себе си. Меѓу нив се разбира, ќе видите никој друг туку Валентина Ставановска. А за 5 скулптури кои што не се поставени на овој мост се наоѓаат на депото во МЗТ, а се исплатени средства. Ке видите дека се во една фаза на муми, ги најдовме во депоата, а не се поставени од не знам кои причини на овој мост. Се склучени договорите за јавна набавка, каде што се имињата на сите 28 скулптури кои што се поставени, од што јасно може да се увиди дека овие скулптури кои што претходно ги спомнав, 12 се всушност дивоградба поставена во општина Центар. На крај комисијата предлага до градоначалникот да ги изврши следните работи, а тоа да се испита можноста за покренување на соодветни постапки на сите инволвирани лица во оваа операција, да видиме дали незаконски или законски се потрошени помалку ни повеќе туку 650.000 евра. Секторот за инспекцијски работи, општинскиот инспекторат на општина Центар ќе постапи согласно закон, односно надлежниот градежен инспектор ќе донесе решение за спроведување на законот во општина Центар, односно за поставување на скулптурите онаму кај што се предвидени согласно договорот и согласно планот кој го имала општината. Тие 13 скулптури кои не припаѓаат на мостот, а тука се. Другите 5 кои припаѓаат на мостот, а се во магазините на МЗТ, едните ќе бидат отстранети, а другите ќе бидат поставени. Градоначалникот Жерновски изјави дека деновиве ќе даде налог секторот за урбанизам на општината да утврди дали скулптурите се поставени според важечкиот детален урбанистички план, а ќе се испитува и законскиот основ и да се покренат соодветни пријави против тие кои се потпишале на записникот за извршената монтажа на скулптурите, за кои општина Центар е оштетена за 18.331 евро.
Денеска директорот на Агенцијата за катастар на недвижности Славче Трпевски ја призна грешката која нивен вработел ја направил, а како резултат на истата беше поништена продажбата на земјиштето во близина на Народната банка. Утврдено е дека дел од земјиштето е во приватна сопственост на физички лица, што невозможува водење постапка за отуѓување. Агенцијата за катастар на недвижности во текот на летниот период, по барање на Министерството за транспорт и врски, доставило податок, издало податок во кој што е наведено дека парцелата, спроти Народната банка, е во целосна сопственост на Република Македонија. При издавањето на овој податок, референтот кој што го работел овој предмет, направил превид во целата ситуација. Референтот го консултирал само катастарскиот план, не и имотниот лист. Кога го издал овој податок, референтот навел дека целокупната градежна парцела, сите катастарски парцели од кои што се очинета таа градежна парцела, се во собственост на Република Македонија, иако во имотните листови состојбата не била таква. Сакам да изразам едно жалење до Министерството за транспорт и врски за овој превид што Агенцијата за катастар и недвижности има направено при издавањето на овој податоци, како и жалење до сите инволвирани страни. Дигитализацијата значи катастарските планови, кои што се во хартиена форма и кои што хартиено се одржаваат, треба да се дигитализираат, векторизираат, секој поединечно да се провери со имотните листови и како такви обединети да се стават во една обединета база во електронскиот катастар. Во моментов во Република Македонија имаме 1900 катастарски општини, од кои што околу 900 се веќе векторизирани, дигитализирани, додека преостанатите со помош на проектот преку Светска банка, правиме една масовна дигитализација на катастарските планови. Еколозите денеска на пресконференција ги презентираа резултатите од направените анализи, со кои се утврдува дали има можност во Македонија да се произведува електрична енергија без фосилни горива. Македонија во 2022 година да престане да произведува електрична енергија од јаглен, предвидува студијата изработена од професор доктор Стефан Божаровски и доктор Стивен Глин од Универзитетот во Манчестер, заедно со Центарот за истражување и информирање за животната средина Екосвест од Скопје. Целта на студијата е да даде одговор дали е можно во Македонија да се произведува електрична енергија без фосилни горива, истакна Ана Чоловиќ-Лишовска од Екосвест на денешната пресконференција. Таа посочи дека Екосвест смета дека приоритет на Македонија треба да биде вложувањето во енергетската ефикасност и нови обновливи извори на енергија. Сметаме дека приоритетот на Македонија е да вложува во енергетска ефикасност и нови обновливи извори на енергија. И често пати ја добиваме таа етикета дека сме против владините приоритетни проекти. И од овие причини сакавме да бидеме малку по-проактивни во предложувањето на алтернативни решенија или алтернативни сценарија за енергетскиот развој на Македонија. Многу добро сите знаеме дека стратегијата за енергетика на Република Македонија главно се базира на производство на електрична енергија од јаглен и големи хидроелектрани, и тоа е главното, да кажеме, главниот фокус на оваа стратегија. Она што ние сакавме да го докажеме на некој начин со анализата која беше изработена е дека возможно е да се развиваме во друг правец и значително да го намалиме производството на електрична енергија од јаглен, а со тоа да ги намалиме и ефектите од гасовите на стаклена градина. Студијата, како што рече Невена Смилевска од Екосвест, предвидува 3 сценарија. Првото сценарио А се заснова на намалена потрошувачка на електрична енергија. Второто Б предвидува голем удел на обновливи извори на енергија во производството и статична потрошувачка, а третото В голем удел на обновливи извори на енергија и намалена потрошувачка на електрична енергија. Смилевска нагласи дека Екосвест се залага и за поголема примена на енергетската ефикасност и додаде дека студијата овозможува и пред 2020 година Македонија да постигне намалување на потрошувачката на енергија за 20% преку подобрена енергетска ефикасност. И даваме 3 нови сценарија. Сценариото А содржи понуда слична како и во тој извештај, меѓутоа поверувачката е пониска во однос на него.
Сценариото Б има голем удел на обновлива енергија во понудата, меѓутоа побарувачката истовремено е намалена. И така нареченото супер зелено сценариото В, има исто така голем удел на обновлива енергија во понудата и побарувачката е статична. Значи, целта на овој извештај не е да определи како побарувачката ќе се намали, меѓутоа сепак се споменуваат можни мерки како што се енергетска ефикасност, подобрување на процесите во смисол исто така на енергетска ефикасност и загуба на енергијата при производство. Александра Бујаровска од невладината организација Фронт 2142 посочи дека нивната цел е да се изработи подобра стратегија за енергетика во Македонија. Таа посочи дека земјава нема да може да влезе во Европската Унија, доколку се реализира планот во Мариово да се отвори нов рудник за лигнит и нова термоелектрана на јаглен за која се предвидува да работи до 2050 година. Зашто, како што рече, заедно со постојните термоелектрани ќе стане црна еколошка точка. Мотото на стратегијата, мотото на нашите активности е сите заедно со цел подобра стратегија за енергетика. Македонија до 2030 според конкретната стратегија планира да има 60% од нашето вкупно производство од јаглен, што е тотално спротивно со тоа што го планира Европската Унија. За таа цел, користејќи ги студиите на нашите колеги и веќе достапните алтернативни сценарија, ќе предложиме до Собранието, односно парламентот на Република Македонија да се направи, да се иницира расправа која подоцна ќе резултира со барање до Министерството за економија и барање до владата на Република Македонија за ревизија, односно измена на оваа стратегија, затоа што во моментов истата може да донесе непоправливи последици кон нашиот економски развој со оглед на фактот дека предвидува сценарија кои што не се во согласно со политиките на Европската Унија. На крај Бујаровска додаде дека еколозите се против изградба на акумулацијата Луково поле и хидроелектраната Бошков мост, зашто се наоѓаат во Националниот парк Маврово, но не се против градба на хидроелектраните Чебрен и Галиште во Мариово. Град Скопје и Универзална сала Скопје објавија оглас наменет за соло музичари, музички групи и улични артисти за културно-забавно анимирање на граѓаните и посетителите на градот. Како и изминатите години, целта на огласот е да се најмат повеќе соло музичари, групи, улични артисти, свирачи на народни изворни инструменти, по можност во народни носии и улични аниматори и слично, за секојдневно анимирање на граѓаните на Скопје на 10 отворени градски локации во централното градско подрачје во текот на 2014 година. Ангажманот на избраните артисти ќе биде секој ден во периодот од 11 до 14 часот и од 17 до 20 часот. Пријавите за огласот треба да содржат кратка биографија на артистите, односно период на активно дејствување. Оценувањето на кандидатите и на нивните трудови ќе го врши комисија врз основа на исполнување популарна, атрактивна програма. Со ангажираните артисти ќе се потпишат договори врз основа на кои ќе им се исплаќа месечен паричен надоместок. Пријавите треба да бидат доставени во затворен плик со надпис «Оглас за ангажирање соло музичари и музички групи, улични артисти за културно-забавно анимирање на граѓаните на град Скопје» и треба да бидат обележани со шифра, максимум 5 букви или бројки, или пак комбинирано. Заинтересираните треба да ги достават пријавите најдоцна до 20 февруари 2014 година на адреса Универзална сала Скопје, булевар Партизански одреди, безброј 1000 Скопје. А дополнителни информации може да добијат и на телефонскиот број на Универзалната сала или на имейл info@univerzalnasala.com.mk. Советот на град Скопје ја усвои иницијативата на градоначалникот Куце Трајановски за преименување на Универзалната сала Скопје според трагично загинатата музичка легенда Тоше Проески.
Иницијативата, која значи отпочнување постапка за промена на името, е усвоена едногласно, со гласови од сите советнички групи. Трајановски својата одлука ја образложил со фактот дека Проески досега е нашата најголема музичка звезда, популарен и во балканските рамки, кој оставил неизбришлива трага на домашната музичка сцена и допрел многу генерации негови почитувачи. Постапката ќе отпочне управниот одбор на јавната установа. Да подсетиме, стариот објект на универзална сала ќе биде урнат поради дотраеност, а на незино место ќе се гради објект со двојно поголем капацитет од 2500 до 3000 седишта, со мала сала и простории за администрација. Идејното решение според кое ќе се гради салата беше презентирано пред 2 месеца од Министерството за култура и е во форма на јајце. Автори се архитекти од Stone Design. Во организација на Општина Илинден, а во соработка со Министерството за внатрешни работи СВР Скопје, во модуларното училиште се одржа трибина на тема превенција на тешки кражби извршени на дрзок начин. На трибината која првенствено беше наменета за повозрастните лица, бидејќи според податоците на МВР, најчеста жртва на кражбите извршени на дрзок начин се токму тие. Присуствуваа голем број пензионери од Општина Илинден. Представниците на СВР Скопје, презентирајќи многу примери на присутните, им укажаа за можните опасности од ваков вид на кражби и како самите да си помогнат да не дојдат во ситуација да бидат жртви на криминалците. Тоа е всушност и главна цел на овој проект, кој преку зголемена информираност, подигнување на свеста кај граѓаните и преземање на мерки за самозаштита, да се намали бројот на тешки кражби извршени на дрзок начин врз постарите лица. Македонија со пораз од Шпанија го заврши настапот на Европското првенство во ракомет во Данска на 10-то место. Перо Антич со дабл-дабл учинок во победата на Атланта против Орландо. Повеќе за овие и за останатите вести од спортот веднаш по рекламите.